Ти ти можеш да прашам? Дали го можеш само кога да отвори? Може от другата страна да се звино? Сител, Телма... Стивам, така, Ама после ќе снимаш сликата сега. Дојди, дојди, кажува. Ај, може само по-натесно да има. Има, бе, има, све има. Затоа е по-добро е прво да ги сликаш нешто после. Иначе тука е, тука е по-лесно и... Готов е, зал. Е, многу права тебе. От права јам 10, а ти сме А, толку е, значи, да? Готов е, толку. Само това почне да ми рекла да се добро там, като не бъде. И ако се враги, ти не бъде. Може да исте зон? Да. Извини малко. Сигурно ќе се убиеш. Има само еден полош од него, Синиша. Синиша, абсолютно, онака... Само може, ако може малко сега камера, како го правите тоа? Хала. Поздрав! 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 За вас сте најболе! Кајте, за да ја држава?